Добро вечер. Јас сум Васко Ефтов во емисијата во Центар. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, на YouTube со Васко Ефтов. Зошто? Бидејќи имате право да знаете вистината. Ова се двете Македонии, почитувани гледачи. Ова е на мала Македонија. Македонија на понижени луѓе, неизгазени луѓе, на несрекни луѓе. Македонија од која се иселуваат луѓе. Македонија со која ние се срамиме. Ова е таа мала Македонија. А ова е Македонија на срекни луѓе, на луѓе кои сакат Македонија, луѓе кои сакат да останат да живеат во Македонија, луѓе кои се гордеат со оваа Македонија. Од нас, почитувани гледачи, само од нас, од вас, од мене и од сите наши роднини и пријатели, зависи во каква Македонија ќе живееме и во каква Македонија сакаме да живееме. За да живееме во ваква Македонија, од која се срамиме, ова убава Македонија, за која мечтаеме, политичарите ја делат на два дела и го прават ова. Тоа се двете Македонии, почитувани гледачи. Денес, пред 10 години, пред 50 години или пред 100 години. Тие две Македонии може да комуницират со грци, со срби, со бугари, со власи, со албанци, но не може да комуницират помеѓу себе. Зошто? Бидејќи се скарани, се или жмароњи, или северџани, или вамаровци, или комуњари. Тие две Македонии мора постојано да бидат во конфликт, за Македонија да биде слаба, немокна и секој да може да ја гази. И еве е таа слаба Македонија. Корката на таа слаба Македонија, тој мајал дел на таа слаба Македонија се македонските политичари. Само 2 или 3% од Македонија, од македонското население, успева да ве кара изминатите 10, 15, 20 или 50 години. Што треба вие да направите? Да се обедините, почитувани гледачи. Двата дела на Македонија, левата и десната Македонија, тој традиционален или конзервативен дел на левата Македонија или на комунистичката Македонија и тој либерален, промакедонски дел на ВМРО-ската Македонија да се обединат, да бидат заедно. Само заедно ќе може да направат силна Македонија. Така било секогаш низ историјата. Македонија била силна и голема, кога тие два дела на Македонија биле обединети. За да бидеме повторно силни, мора да бидеме обединети. За тоа да се случи, ќе мора да ги смените политичките елити, да изберете нови политички елити. Бидејќи политички елити 5, 10, 15, 20 или 50 години ве лажат, ве крадат. За да може да бидете повторно срекни, да се сакате Македонија, мора да направите избор, да изберете нови политички елити. Изборот е ваш, почитувани гледачи. Толку од мене за овојот. Следува интервјуто со Маријана Петир. Маријана Петир или големата македонка од Хрватска. Маријана Петир, големиот борец за Македонија и за името Република Македонија. Како сте? Добро сам, хвала. Ево, драго ми е видети вас понова. Добродошли у Хрватска. Да, снимавме пред една година и тогаш кажавте дека треба да се бори Македонија за своето име, за својот идентитет, за својот јазик. Тоа не се случи. Македонија се откажа без малку од све. На крајот го смени своето име. Вредеше ли според вас да се смени тоа име? Pa ja mislim da se nikad ne smiju raditi takvi ustupci. Čini mi se da smo o tom detaljno razgovarali prošli put kad smo se vidjeli. Da, rekovte дека е грешка. Da. Меѓутоа таа грешка сега изгледа многу пограндиозна отколку што изгледаше тогаш. Pa meni je i tad to izgledalo kao velika greška i na to sam upozoravala. Upozoravala sam s jedne strane one koji donose o tom odluku u Makedoniji da trebaju razmisliti, da ne pristaju na to, da trebaju komunicirati takve odluke sa narodom. Na kraju im je narod i na referendumu jasno poručio, jer referendum nije uspio, dakle narod je rekao da nije za promjenu imena, ali isto tako sam upozoravala i one u Europskoj uniji koji su vršili svojevrsni pritisak na Makedoniju i nekako zauzeli stav da će se takvim jednim postupkom riješiti svi problemi, da to ne čine jer smatram da se od nikog ne smije tražiti promjena imena. Ja osobno na to ne bih pristala da se to traži od moje države i iz tog razloga smatram da je neprimjereno to tražiti od bilo koga. На следните избори, почитувани гледачи, само 30% од ова Македонија од почетокот на емисијата, во кој живееме понижени, изгазени и во кој не сме срекни, ќе гласа на следните избори. Така беше и на референдумот, така беше и на претседателските избори. Само 30% од македонците ќе гласат на следните избори. 70% од македонците или нема да живеат во Република Македонија, или ќе бидат иселени, или ќе останат дома. Тоа е црвен картон за македонските политичари. Тоа е сериозен црвен картон за македонските политичари. Но вие сте сега подготвени за следната фаза на некого да му дадете доверба. Вие не сте мазохисти.
па 10, 15 или 20 пати да ве лажат. Вие сте сега подготвени да го направите следниот чекор. Дадите доверба на луѓе кои ќе може да ја водат Македонија, кои ќе може да направат Македонија повторно силна, како што вели Доналд Трамп, повторно силна и Македонија со која ќе може да се гордеете. Направете го тој чекор, почитани гледачи. Гледате, тие се повикуваат на народот. Јас навистина не сум човек кој идеалист и кој не гледа реалноста. Едни правила важат за силните, други правила важат за слабите. И ако Франција нели се повикува на мислењето на францускиот народ, кој не се согласува со проширување на Европската унија, кој бара реформи на Европската унија, многу поголема ефикасност на Европската унија, јас тоа го респектирам дека францускиот народ така размислува. Тие не го респектира македонскиот народ. Македонскиот народ излезе на референдум, односно не излезе на референдум и не даде зелено светло за промена на името. Значи ни волјата не респектира. Не само што не респектира волјата, не излажа дека ако го смениме името ќе добиеме датум за преговори, тоа не се случи. Вие знаете таа европска бюрократија, сте биле во Брисел со мандат од 5 години. Што треба да се случи за една таква институција така преку ног да го смени своето мислење? Pa ja bih rekla da je cijeli postupak bio potpuno pogrešan. Znači, mislim da Makedonija nikad nije smjela pristati na takvu vrstu dogovora i takvu vrstu pritisaka, da je trebala tražiti jače partnere sa kojima bi onda mogla ići u jednu žustriju borbu, da je trebalo unutar Makedonije postići konsolidaciju unutar različitih političkih snaga, jer ako nešto postaviš kao prioritet, onda to mora biti prioritet za sve političke opcije. Ako se sve političke opcije u Makedoniji ne mogu dogovoriti oko jedne, dvije ili tri stvari koje su važne za narod i prosperitet građana Makedonije, onda je to jedan ozbiljan deficit demokracije i kapaciteta institucija. Dakle, trebalo je okupiti sve ono što je dobrohotno, misleće, okrenuto prema domoljublju i pokušati se organizirati i vidjeti kad se više glava stavi na hrpu koji bi to bio put da se nađu partneri koji bi podržali Makedoniju dakle, u tom procesu europskih integracija. Jer ja niti dalje, bez obzira na sve što se dogodilo, ne dvojim da Makedonija pripada europskoj obitelji i da treba biti članica Europske unije. Ali mislim da sve ovo što se dogodilo ostavlja gorak okus u ustima Makedoncima. Ja to vidim jer često komuniciram putem društvenih mreža. Imam puno pratitelja iz Makedonije na svom Facebook profilu koji su ogorčeni na sve ovo što se dogodilo. Минатиот декември ВМРО ДПМН и СДСМ направија договор со Јоханес Хан. Договорот се потпира на најмалку 3 точки. Како прво, ВМРО ДПМН нема да прави проблеми на промена на името. Како второ, ВМРО ДПМН нема да ги санкционира пратениците кои би гласале за промена на името. И како трето, Зоран Заев нема да распиши предвремени избори на кои би го декласирал таквото ВМРО ДПМН кое ќе е кооперативно за промена на името. Околу тие 3 точки се држат и СДСМ и ВМРО ДПМН. Јоханес Хан уште малку ќе биде еврокомесар за проширување, меѓутоа тој договор постои. Тој договор е во функција ден денешен. Затоа ниту СДСМ бараше предвремени парламентарни избори, ниту пак ВМРО ДПМН бара предвремени парламентарни избори и им прави проблеми на СДСМ во процесот на промена на името. Тој договор е нападен лани во декември и се уште е во сила. Да, многу повеќе коментират кај вас, отколку што коментират кај македонските политичари. Значи, македонските граѓани имаат изгубено верба и доверба во македонските политичари, токму околу прашањето на името. Сега со разни спинови, политички комбинаторики, се обидува прашањето на името да се спушти колку е можно подоле на скалата на приоритети на македонските граѓани, се измислат најразлични афери и прашањето на името паѓа на таа скала, бидејќи македонскиот народ влага во одредена апатија. Двете големи политички партии, дали со правење СДСМ или со неправење ВМРО ДПМН, учествуваа во промена на името. Не можеше СДСМ да го смени името, бидејќи немаше ни двотретинско мнозинство во парламентот, ако ВМРО ДПМН или пратеници од ВМРО ДПМН не ги даде своите гласови за промена на името. Еврокомесарот Хан рече дека треба мнозинството да се обезбеди на креативен начин. I su bezbedi na kreativan način. Da, ali taj način nije kreativan nego koruptivan. Način na koji ti prijetiš nekom da će završiti u zatvoru ukoliko ne digne ruku za tvoj prijedlog je čista ucjena.
i ja smatram da se upravo u tom procesu pokazalo da postoji velik problem u neovisnosti pravosuđa u Makedoniji, na što je Europska unija više puta upozoravala, no nevjerovatno je da kad to povjereniku Hanu odgovara, onda u stvari potiče da se takav princip i model provode u djelo, gdje se vrbovalo neke zastupnike iz VMRO-a, prijetilo im se zatvorom ako neće dići ruku za promjenu imena. Dakle, ne bih se složila da je VMRO kao stranka sudjelovao u tome, jer nije. Sudjelovali su neki pojedinci koji su bili prisiljeni to učiniti. Njih bi trebalo pitati zašto su to učinili i zbog čega nemaju toliko povjerenja u pravosudni sustav, da su ostali na svojim pozicijama pri svom stavu, jer neke od njih sam ja susretala, bila sam članica Europske delegacije za Makedoniju, oni su bili članovi tog našeg zajedničkog parlamentarnog odbora. Ja se sjećam njihovih rasprava i njihovog gorljivog stava da nikad neće biti za promjenu imena, a onda su potom digli ruku za to, što pokazuje da su bili pod pritiskom, da su bili ucijenjeni. Osim toga, to su i mnogobrojni mediji vaši, ali i inozemni objavljivali. Dakle, tu postoji razlika. Gospodin Zaev je premijer koji je zajedno sa svojom strankom u koaliciji sa Dujijem proveo proces promjene imena. On za to snosi odgovornost. Oni su organizirali referendum koji je bio bojkotiran, gdje je narod pokazao da uopće ne želi sudjelovati u promjeni imena. Sa svega 34% izlaznosti oni su svejedno promijenili ime. Jadranka Kosor беше лидер на HDZ и премиер на Хрватската влаza. На тие две позиции го наследи Иво Санадер. Со Jadranka Kosor разговараме на тема дали вреди да се продади или да се поклони 1 километар од територијата на една држава или 1 милја од морето на една држава за да се стане членка на ЕУ и на НАТО. Дали вреди? Видите разговорот со Jadranka Kosor. Според мене, почитани гледачи, тоа не вреди апсолутно. Не вреди да се даде ниту дел на име, ниту дел на територија, ниту да се менува македонската историја, но ниту одлуката дали тоа ќе се прави е ваша. Вие одлучувате на која ќе дадете вашата доверба. Jadranka Kosor, жената или премиерката која ја спаси или ја капитулираше Хрватска. Како се чувствувате? Ne razumijem pitanje zašto bi to bila kapitulacija, bilo što, ne znam na što mislite. Pa vi izgubihte dел од вашата територија или дел на Пиренскиот залив. Точно. Да, направен е договор. Тој договор сега е оспорен пред арбитража, меѓутоа врз база на тој договор Хрватска стана членка на НАТО и ЕУ. Вреди ли за членство на НАТО и ЕУ да капитулирате или да изгубите дел од вашата територија? Mislim, potpuno pogrešno postavljate pitanje, pa moram objasniti. Dakle, ništa nije Hrvatska izgubila, ne znam o čemu govorite. Dakle, ako mislite na arbitražni sporazum koji sam ja potpisala sa premijerom Pahorom tada 2009. Arbitražni sporazum je bio posljedica činjenice da Republika Slovenija blokirala hrvatske pregovore beznadležno više od godinu dana. Dakle 2008. još pa 2009. i da Republika Slovenija zbog neriješenih graničnih pitanja koje je imala sa Hrvatskom blokirala hrvatske pregovore za ulazak u Europsku uniju. Znači od 35 poglavlja koje je Hrvatska imala za otvoriti i zatvoriti, Slovenija nam je blokirala čak 14, iako je to neriješeno pitanje ili ta neriješena pitanja i na kopnu i na moru Republika Slovenija imala kad je postajala članica Europske unije. Ете како се однесуваат сите политичари кога не може да одговорат на логички прашања. Се закануваат дека ќе ги прекинат интервјуто. Да не бидам само бендисан, да не се фалам. Не постои политичар кој може да издржи повеќе од 15 или 30 минути интервју, кому ги оставам вистинските прашања. Знаете, меѓутоа ако човек тоа го прави, тогаш ќе остане без луѓе кои може да ги снима во емисијата во Центар. Jadranka Kosor после 2 прашања сакаше да стане да го напушти интервјуто. Зошто? Бидејќи немаше логичен одговор на логички поставените прашања. Така завршуваат сите политичари кои на некој начин ја продаваат својата држава, ја продаваат својата територија, ја продаваат својата историја, а тоа сака да го прикажат како голема и грандиозна победа, како голем државнички чин. Нема ништо државничко во капитулацијата на една држава. Повторувам, нема ништо државничко, почитани гледачи, ми верувате, нема ништо државничко во промена на името, во распродажба на историјата или продавање на територијата на една држава. Редели за НАТО и ЕУ 1 метро или 1 километар од своја територија или од своје море да дадите, без разлика
дали се чувствувате ко победници или ко поразени, вреди ли за членство во одредени организации, кои може да имат и краток рок на трајање. Сите се тие со временска рамка, отприлика, кои предпоставуваше дека Варшавскиот пакт ќе биде распаднат пред 30 или 40 години. Вреди ли за такви организации вие да давате дел на ваша територија, дел на ваше копно, дел на ваше море, Македонија да го дава своето име? Дали вреди за такви организации? Тоа ми е поентата, затоа ја споредувам Хрватска и Македонија. Сме били уценети, сте били и вие, сме били и ние. Вреди ли тоа да се направи? Мени се чини да ви не разумиете што ја говорим. Вие велите дека победите. Да. Не, ја кажам, вие велите дека победивте. Дозволите, ја кажам да да Хрватска nije dala ni milimetra svog teritorija i da ni milimetra svog teritorija neće dati, da. Вие цело време сметавте дека Пиранскиот залив треба да биде делен во ваша корист. На крајот победи словенците. Може тоа да ви се допаѓа. Ако наставите ovako razgovarati, ja od ovog intervjua neće biti ništa, zato što vam ja govorim što su činjenice i što su činjenice stvarne i u presudi tog suda koji Hrvatska ne priznaje, a vi neprekidno tvrdite nešto što nije istina. Dakle, ja vam kažem da Hrvatska nije dala ni milimetra svoga teritorija i da Hrvatska ne priznaje presudu toga suda koji je za Hrvatsku potpuno nepostojeći zato što je Slovenija prekršila odredbe sporazuma po kojem je osnovan taj sud. Сизино, ако не ја прифаќате одлуката на судот, да, и ако е спорната одлука за судот, а сте победиле, тога зашто не ја прифаќате таа одлука? Обично луѓето што победуваат... Ако е нешто непостоеće, onda to ne možete prihvatiti. Да. Razumijete? Да, јас мислам дека ако сте победили, вие треба да славите, не да ја оспорувате одлуката на судот. Ali vi opet govorite o stvarima koje ne postoje. Dakle, za Hrvatsku, za Republiku Hrvatsku, prema odluci Hrvatskog sabora, arbitražni sud više ne postoji i odluka arbitražnog suda je nepostojeća. Dakle, vi mene pokušavate natjerati da ja razgovaram o nečemu što ne postoji. Ja znam što je vaša ideja. Vi uspoređujete odnose Hrvatske i Slovenije i Makedonije i Grčke. Dakle, ali to je prvo neusporedivo, a drugo ja vam kažem kako su stvarne činjenice. I to ne kažem ja, Jadranka Kosor, bivša premijerka, nego to kaže Hrvatski parlament. A Hrvatski parlament je iznad svih vlada i iznad svakog pojedinca, bivšeg, sadašnjeg i budućeg. Ja? Има една приказна, почитани гледачи, кој би сакал тука да ја раскажам со вас. Некаде пред една година и 2 месеци, еден голем ВМРО-вец или член на ВМРО-ДПМН, или еден од луѓето кои можеби се смета за сива еминенција за ВМРО-ДПМН, доби задача да подготви список со имиња кои би можеле да бидат потенцијални кандидати на ВМРО-ДПМН на претседателските избори. Тој список беше направен и тој список беше доставен до раководството на ВМРО-ДПМН. На тој список беа ставени 3 имиња: Игор Дубровски, Гора Сорсоклија и Саво Климовски. На тој список ја немаше Гордана Селјановска. И одеднаш списокот исчезна. Никој веќе не разговараше за тие 3 имиња. Во прв план дојде Гордана Селјановска. Што направи прво Гордана Селјановска? Каже дека Јанус со 2 лица, дека ќе го почитува договорот за Северна Македонија, дека дома и во приватна комуникација таа ќе ја нарекува Република Македонија. Меѓутоа како легалист ќе го прифати името Северна Македонија. Оттамо почна све. Оттамо е уништена целата енергија на референдумот на 30 септември. Ако е направена евина грешка, таа евина грешка е направена таму. Ете, ово што вие го говорите, еден голем дел од македонскиот народ би сакал да го слушне од Христијан Мицкоски, лидерот на ВМРО-ДПМН. И не го слушува ова форма која вие го кажувате. Напротив, во кампањата Гордана Селјановска, која беше кандидат на ВМРО-ДПМН за претседател на Република Македонија, даде една реченица дека е Јанус со 2 лица, дека ако биде избрана за претседател на Република Македонија, ќе го почитува уставното име, тоа е Северна или Република Северна Македонија, а дека дома и во приватни разговори никогаш нема да го потреби тоа име. Христијан Мицкоски одбива да говори дали ќе го ревидира Преспанскиот договор и дали тој Преспански договор ќе биде ревидиран сега откако Македонија не доби датум за преговори. Што ќе биде со нашата историја? Преговорите со Бугарија или преговорите со Грција? Македонија влезе во еден процес, постои таква апатија кај македонскиот народ, таква разочараност кај македонскиот народ, 30% се излезностите на анкетите дали ќе се гласа или нема да се гласа на следните избори. Значи, огромен дел од македонскиот народ е разочаран, констерниран
И тоа бидејќи не може да го артикулира преку одредена политичка партија, оди во апатија. Се апатизира целата македонска политичка сцена. Што може во таква ситуација? Се изгуби таа енергија на референдум. Ние се чувствуваме победници. Не успе референдумот за промена на името. Знаете, ретко кога во историјата ви се дава шанса која генерација да направите нешто. Нас ни се даде 2 пати. Да не сакаме да го сменим името и да биде независна Република Македонија. И тоа некој го изгази. Што во таква ситуација? Pa ja mogu samo reći da zadnji put kad sam ja razgovarala sa predstavnicima VMRO-a, to je bilo negdje na proljeće, oni su bili vrlo jasni oko tog da su, dakle, protiv promjene imena i da će učiniti ono što mogu u svom kapacitetu, ali oni su oporba, da bi se ponovo ime Makedonija vratilo kao, Republika Makedonija vratilo kao legalno ime. I Mitsotakis беше против. Dakle, ja sad ne mogu govoriti što oni mogu kao oporba u ovom trenutku učiniti, jer vi kad ste oporba, vi možete samo komentirati određene situacije. Не можат многу, освен да дадат 8 до 12 пратеници на располагање на Зоран Заев да се смени името. Видите, се оно што кажувавте претходно во 3 или 4 минути, јас во огромен дел се согласувам со тоа што кажавте, меѓутоа има една дилема. Никола Груевски не избега од Република Македонија пред референдумот. Избега после референдумот. Значи, можеше да избега или да замени во Будимпешта и пред 30 септември, и пред гласањето на уставните измени во македонскиот парламент. Не, тој си замина од Македонија по гласањето на уставните промени и по референдумот. Тоа значи дека одработил и некој му дозволил да замени во Будимпешта. Сега ние не сме наивни луѓе да мислиме дека некој против кого се водеше 3 години харанга, бомби, шарена револуција и секи му биде дозволено да замени во Будимпешта, дека тоа ќе му го дозволи меѓународната заедница без договор со меѓународната заедница. Не, ако немаше договор со меѓународната заедница, ќе го вратеа спакуван за 24 сати во Република Македонија. Значи, некој од опозицијата си одработи за промена на името и беше награден. Koliko, koji, kako, ќе покаже историјата. Ja mislim da je ovdje ipak primarno problem u deficitu pravosuđa koje se pokazuje na kraju krajeva i specijalna tužiteljica u kojoj se polagalo puno nade i glorificiralo ju se na svim razinama. Vidimo da je danas pritvorena zbog ozbiljnih sumnji na korupciju. Dakle, kad imaš sustav u kojem nisi siguran da li ćeš imati pošteno suđenje, onda si u problemu. Ja prema onim informacijama koje imam, dakle ja tu mogu samo govoriti ono što sam čula i što sam pročitala u izvješćima, vidim da su neki zastupnici VMRO-a bili ucijenjeni i ne vidim to kao dogovor VMRO-a sa Zaevim. Isto tako ne opravdavam bijeg Gruevskog jer smatram da se moraš suočiti sa situacijom, ali je činjenica da on sasvim sigurno ne bi imao pošteno suđenje u Makedoniji obzirom na okolnosti koje se događaju. Двата се бастиони клучни преку кои УДБА, КОС владаат со Република Македонија изминатите 50 или 60 години. Првиот бастион се медиумите и вториот што е многу помоѓа на судството. Преку судството се прават сите уцени. Преку судството се договарат сите политички пазари и се доека ВМРО-ДПМН не е реформирано и се доека превенцијата на ВМРО-ДПМН може да бидат оценувани со одредени судски процеси, ВМРО-ДПМН ќе биде конструктивно и ќе биде кооперативно со Зоран Заев и со СДСМ. Господин Петир, кога минатиот пат разговаравме, двајцата мислевме дека нема да дојде до промена на името. Бидејќи тоа е апсурдно. Одредена држава, одредена елита, па и меѓународна заедница да инсистира на промена на името. И очекувавме дека во последен момент нешто ќе се случи, дека нешто ќе се направи, дека ќе проработи некоја совест, некој разум, дека е глупо во 21. век вие да терате одредена држава да го смени својот име. Па еден дел од македонскиот народ те рече, добро, се уморивме веќе 30 години од траење на името, па ќе дадеме одредена додавка, тоа нема нешто суштински да смени. Се залажува или се убедува или се наоѓа некоја алиби да им биде полесно на душата. Веле, да ќе добиеме датум за преговори и ќе станеме членки на НАТО. Ние кои се обидувавме да им кажеме дека не постои таа цена која може да ви ја плати промената на името, не гледа бас со големо одобрување. Се случи промена на името, иако референдумот не беше успешен, и одеднаш ладен туш нема датум за преговори со Европската унија. Вие говорите за реформи.
Може да правите реформи кои е искршено општеството. Искршено општеството околу клучно прашање дали ќе се менува или нема се менува името. Ние сме парализирана држава веќе 3 или 4 години, шарени револуции, протести, промена на име, влез во НАТО, влез во уцените пратеници, неуцените пратеници. Значи ние сме крш држава. Одеднаш нема датум за преговори. Ali čini li se vama da je u stvari sve to što se događa užasno simptomatično i čudno? I dakle, sve dok se političke stranke i različite grupacije unutar Makedonije svađaju, potpuno jasno da neće biti napretka. Dakle, meni je nejasno ukoliko te različite strukture i različite opcije imaju imalo osjećaja za vlastiti narod i za vlastite građane, nije li moguće onda bar oko jednog pitanja postići konsenzus? Dakle, i mi i u Hrvatskoj i u drugim državama ljudi se svađaju, političari se svađaju. Posebno to bude jako oštro kad dođu na red ideološka pitanja i ideološke razlike. Ali opet, kad je nešto jako važno za prosperitet države, u stanju su staviti glave na hrpu i nekako preći preko tih razmirica ili se dogovoriti u redu, svađat ćemo se oko svega drugog, ali ovo je prioritet i na tom ćemo raditi zajedno. Dakle, vlada je odgovorna zato što nema reformi. I ne može vlada, dakle, to je po meni promašaj politike. Političari su odgovorni. Političari su uvijek odgovorni, zato što su oni dobili povjerenje naroda, znači narod im je na izborima dao povjerenje da u njihovo ime upravljaju sa državom. Oni su obećali određene projekte, određene reforme, možda i neke rezove, znači znaju što su govorili i tog bi se trebali držati. To je naravno tako u nekom idealnom pristupu. Imate čista situacija. Znate, i 1991 godina, a i danas imate čista situacija. Ние во Македонија имаме секош мешани ситуации, не само поради албанците или поради малцинствата. Има мешани ситуации дека и 1991 година победува ВМРО ДПМН, влада формира СДСМ и ги спроведе сите тие суштински работи околу самостојувањето, па и приватизацијата. И 2016 година победува ВМРО ДПМН, не може да формира влада, а СДСМ ги спроведе тие одлуки околу промена на име и сите тие пропратни елементи. И тоа на некој начин како да го слабее имунитетот на државата. Ние не можеме како политички субјекти, како новинари, како јавност, како политички партии да најдеме 3 или 4 клучни работи околу кои се согласуваме. Имате драматични... To je jedino logično. Ви имате драматични разлики за промена или не за промена на името. Имате драматични разлики за договор со Бугарија или за не договор со Бугарија. Vi nemate dramatične razlike što da pravite s Hrvatska. Da, ali vi ovdje sad govorite sve o stvarima u koje su nekako uvezani drugi faktori. Ni traje premnogo znači, dolgo. Bilo bi logično, premnogo dolgo ni traje ovo. Bilo bi logično da se dogovorilo u redu. Ako je otvaranje pregovora sa Europskom unijom naš prioritet, kako ćemo to postići? Znači, koja je naša strategija? Ne ići po instrukcije negdje vani, nego se prvo konsolidirati iznutra. Jer je ovako narušen je identitet, narušen je suverenitet države i nije čudno da sad postoji ovaj kaos o kojem mi govorimo. Jer kad izgubiš temelje, onda ti ne znaš gdje si. Ne bi se soglasil тука со вас. Не може да биде приоритет отпочнување на преговори со ЕУ. Приоритет е вие да ја зачувате државата. Ne, ja sam rekla, znači ako su oni su to utvrdili kao prioritet. Pa evo site politički subjekti. Znači oni su to utvrdili kao prioritet, ali nisu se između sebe dogovorili kako će to provesti. Site politički subjekti во Македонија има средба кај председателот на државата. Они субјекти кои имат свој пратеници во македонскиот парламент. Излезе соопштение од таа средба дека сите се согласуваат со евроатлантските интеграции. Ali se nisu suglasili na koji način će to raditi. Vidite, se znае на кој начин се прави. Pa ne zna se. Со промена на името. Pa ne znam, ja mislim da je to bilo... Ние не можехме да влеземе у НАТО и potpuno pogrešno, jer znate kad neko vidi da ste vi slabi, kad neko vidi da ste vi slabi i da ne držite do sebe, što će onda napraviti? Pa izvući će sve iz vas što može, ali tako? A slabi ste zato što ste si sami oslabili poziciju, jer je bilo vidljivo da u stvari vlada gospodina Zajeva pristaje na sve što se pred njih stavi. To nisu pregovori. Pregovori nisu kad vi pristajete na sve što se pred vas stavi. Pregovori su kad vi dođete sa svojom pozicijom, ja dođem sa svojom pozicijom i pokušamo se onda naći na nečem što je kompromis.
Ovdje nije bilo kompromisa. Ovdje je bilo postavljeno pred vas uzmi ili ostavi i oni su to uzeli. Ja sam rekla više puta svoj stav. Mislim da je to nešto što je apsolutno neprihvatljivo i neoprostivo. Ako su već najavili da će ići na referendum, onda su trebali taj referendum poštivati, a nisu niti to poštivali. Tako da ja nekako imam osjećaj da se Makedonija nalazi umjesto u boljoj poziciji, svake godine u sve goroj poziciji. A najviše narod stradava. Da li će go vratati ime to? Ne, nema da го вратат, почитани гледачи. Овие две политички елити нема да го вратат името. Тие се договорени, тие се испазарени и тие се уценети. Како што не ја вратија приватизацијата, како што не ја вратија територијалната организација. Гледате, едните ја правеа приватизацијата, другите ветува дека ќе ја редефинираат приватизацијата. Тоа не се случи. Едните ја правеа територијалната организација, другите ве лажат дека ќе ја вратат на старо територијалната организација. Ништо не е вратено на стара во Република Македонија, ниту на рамковниот договор, ниту името, ниту територијалната организација. Ке ве лажат. И ве ке верувате во тие лаги. До кога ке верувате во тие лаги, тоа зависи само од вас. Сега сме земја за подсмев. Името го сменивме. Значи, најпознатиот македонски поет, човекот кој го кодифицираше македонскиот јазик, Блаже Коневски, вели, ќе посегнат по нас, бидејќи името ни е големо. Веројатно ние не заслужуваме да го имаме името Македонија. Реално во една историска форма, името Македонија има огромно значење. Спомната во Библијата, ние тоа име го продадовме така, што се вика за 5 пари. Сега сме земја за подсмев. Вие не може да најдете држава во Европа која го сменила своето име. Ајде на крај ке речите некоја пилјарска логика ке наметнете, да го продадовме името, ама добивме пари или добивме датум, не добивме ништо. А името го продаваме. Не мислите да е тоа онда влада одговорна затоа што е лоше преговарала? Ама влада не може. Ама влада не може да се амнестира. Значи владата не може да се амнестира, тие си одат во црната страна на историјата. Јас говорам сега за еден цел народ кој е. Ali ne može narod biti kriv, znate. Mislim, ja stvarno volim Makedoniju i volim makedonski narod. Ta vlada ne ја biравме, ја бира народот. Народот гласува за таа влада. 430.000. Ali sami ste rekli da u stvari 430.000 луѓе. Oni koji su danas na vlasti nisu pobjedili. Da, jednostavno oni koji su pobjedili nisu uspjeli formirati vlast. Dakle, ne bi ja tu. Ja mislim da narod treba amnestirati od ovog. Nije narod kriv za ovo. Nije narod kriv za ovo. Narod jednostavno traži rješenje i pokušava dati povjerenje političarima. Ali kad vi imate deficit na političkoj sceni i kad morate birati između različitih političkih opcija koje vas bombardiraju različitim obećanjima i čini vam se možda nešto uvjerljivije od onog što neki drugi nude, onda je na političarima odgovornost ako su dobili to povjerenje da ispune ono što su obećali. U Makedoniji se to nije dogodilo. Nije to jedino slučaj u Makedoniji, samo što ovo ima dalekosežne posljedice zato što je udarilo na temelje države, udarilo na identitet, udarilo na suverenitet i tu je težak povratak. Ja čitam neke komentare jer sam i sama razmišljala pa što sad napravite ako, znači znamo da idu prijevremeni izbori, formirat će se vlada nacionalnog jedinstva ili kako već. Prženska vlada slobodna pred izborite. Znači, nakon tog, ukoliko dođe do neke promjene smjera, dakle, je li moguće onda očekivati neki povratak i koliko je to u stvari realno i koliko će političari htjeti uložiti u to neke svoje kapacitete da Makedoniji vrati njene temelje. Зоран Заев ќе остане во она темна или црна страна на македонската историја. Без разлика што сега го фалат, без разлика што има луѓе кои сега се уште му веруваат, тој ќе остане во она темна страна на македонската историја. Направи нешто што не требаше да направи ниту еден македонец. Го смени името на државата. Не постои цена, почитувани гледачи, кој еден политичар, еден народ или на држава треба да ја направи, а тоа е да го смени името на државата. Значи не постои нешто што може да ви го дадат, а да биде соодветна компензација за сменетото име на Република Македонија. Затоа велам дека Зоран Заев ќе остане во таа црна страна на македонската историја. Меѓутоа тој Зоран Заев, гледате, плива се уште, се бори, не се дава, го лажат и тој самиот лаже. Меѓутоа многу побрзо од Христијан Мицковски ги чита политичките пораки, ги заборави грците
ги заборави бугарите, ги заборави албанците во Република Македонија. Сакаше да го руши Вучич, сега прави пактови со Вучич. Смета дека Вучич ќе биде идниот лидер на Балканскиот полуостров. Значи во 6 месеци од човек кој требаше да го руши Вучич, тој станува човек кој е приврзок на Вучич. Тој е Зоран Заев, брзо се адаптира. Знаете, тоа помалку ме плаши. Кога се свртите наназад во историјата, гледате дека диносаурусите, кои биле најмокни, кои биле најсилни, изумреле бидејќи не успеле брзо да се адаптират. Успеле да опстанат само оние ситни луѓе, ситни животинчиња кои успеле брзо да се адаптират. Се плашам дека Зоран Заев многу побрзо се адаптира од Христијан Мицкоски. Дали ќе видиме право ќе има за 6 или 12 месеци. Дали Вучич ќе биде новиот лидер на Балканот, ако ги надмине овие здравствени проблеми за кои вчера пишуваа српските медиуми дека имало одредени кардиоваскуларни проблеми. Не верувам. Не верувам дека Вучич може да биде новиот лидер на Балканот. Ќе го лажат како што го лажа Зоран Заев или како што го лажа Алексис Ципрас. Овие двајца ги лажат дека ќе им дадат Нобелова награда за мир ако го решат прашањето помеѓу Грција и Македонија. Вучич го лажат дека ќе биде лидер на Балканот ако го реши косовското прашање. Сите ќе бидат лажени. На крај сите ќе бидат пуштени низ вода. Зошто? Бидејќи така секој завршува од луѓето кои си ја издаваат својата држава. Македонија се договори за промена на името. Тоа не помина на референдум минатата година. Мнозинството македонски гласачи не гласа на тој референдум. Тоа ни беше објаснувано, значи не постоеше светски лидер кој не дојде во Македонија пред референдум. И ни беше ветувано дека ќе станеме членки на НАТО и ќе добиеме датум за отпочнување на преговори со Европската унија пред неколку недели. Ладен туж за Македонија, господинот Макрон не даде зелено светло за отпочнување на преговорите. Има ли право Македонија да се чувствува навредена, понижена, прелажана, излажана, да губи еден таков идентитетски символ, да губи името на државата? Самата да се откажува ако граѓаните не дале мандат на владата и на крај дојде таков студен туш. Како вие од страна, мене ми е лесно да говорам за Пирански залив, нели тешко ми е да говорам за македонското прашање или за македонското име, како вие од страна гледате на тоа прашање? Тоа е била ствар компромиса, само изнimno hrabri političari mogu donositi, kao što sam ja donosila odluku oko arbitražnog sporazuma, mislim i znam i sigurna sam da samo hrabri političari mogu mijenjati svijet na bolje. Znate, oko toga da se svaka država ukopa na svojem mjestu i da nema pomaka, nema napretka. Slažem se s vama, pogotovo u međususjedskim odnosima. Bilo kakva ucjena je nepravedna, nepoštena, ali to je realan život. Tako da ne bih ja to postavljala, znate, ima li to cijenu, jel treba popustiti katkada. Dogovor uvijek znači da i vi i ja na neki način popustimo i da nitko od nas dvoje ne ostvari 100% od onoga što je htio. Gledajte, вие во првите 3 минути или 4 минути така браневте хрватската позиција, а и вашата политика. To je hrvatska politika, to nije samo moja politika. I vašата, velami hrvatskата politika. Ne, jer je Hrvatska, prostite, izašla iz arbitražnog sporazuma u vrijeme vlade poslije mene, u vrijeme vlade Zorana Milanovića. Се согласувам. Поентата ми е следна. Видите како вие тоа го браните. Па дури ми се заканете дека ќе прекинете интервјуто, ако јас продолжам да ви поставам такви прашања. Сега гледате Македонија. Не, vaše teze su pogrešne. Okay. Vi ste tvrdili neprekidno da je... Еви моите тези се погрешни. Гледате, Македонија смени име. Не изгуби 1 километар квадратен. Не изгуби море. Не изгуби ниту една милја или, не знам, 10 на километри. Изгуби име, се откаже од име, прифати да ја пишуваат историјата и велите тоа е храбан компромис. Што е храбро во целата таа работа? Тоа е една класична капитулација. Гледате, кој ќе смени име. Која држава менува име? Држава која има изгубено војна, која има изгубено битка, која држава губи дел на своја територија. На која држава ја пишуваат историјата? Само на земји кои биле поразени во војни. Имаше полски-германски таков проект или германско-француски проект после Втората светска војна која заеднички ја пишува историјата за да не останат одредени форми на разбирање. Македонија не има изгубено војна, има капитулирано сваков договор. Što vi bi iskomentirali na ta tema? Ja sam već odgovorila na to pitanje. Dakle, mi razgovaramo od početka vrlo neobično. Dakle, vi imate svoja stajališta koja ste htjeli da ja potvrdim. To je intervju, ne li? Da, ja sam rekla svoja stajališta. Debatiramo okolo odredeni tezi. Možda i premalo poznajem, ne bih se usudila, premalo poznajem prilike za ovo što vi inzistirate u
Sjevernoj Makedoniji da bi se u to upuštala, ali kao netko tko promatra stvari sa strane, evo ovo što sam vam rekla, to je moje stajalište i ja mislim da je premijer Zaev pokazao i hrabrost i odlučnost i da stvari koje on predlaga, dakle to je moje mišljenje, pitate me za moje mišljenje, a stvari koje on predlagao kao rješenje dugogodišnjih neriješenih pitanja su stvari po kojima će, ja mislim, biti po dobru zapamćen u povijesti. Vrlo često se događa, to sami znate u povijesti i naroda i država, da trenutačno ljudi koji naprave neke poteze, koji možda u jednom dijelu javnosti nisu dočekani kao jako popularni, povijest poslije pokaže da su bili na dobrom putu. I oprostite, i samo bih to još htjela reći. Znači, to je, ja tu razlikujem političare, klasične, obične, od državnika. Političari rade poteze samo da ne izgube sljedeće izbore. A državnici nastoje gledati barem 20-30 godina unaprijed. Го познавате Заев? Poznajem. И сметате дека е државник? Da. Сигурни сте? Pitali ste me poznajem i mislim i ja sam vam odgovorila. Ovo je Zoran Zaev, što je premijer na Severna Makedonija, kao što той се декларира. Има još neki Zoran Zaev. Не знам, јас прашувам, бидејќи сум шокиран, ако го сметате како државник, меѓутоа... Bila sam nedavno i u Sjevernoj Makedoniji, imala sam priliku s njim razgovarati i upoznati ga, da. I bila sam nedavno, je bio na jednom skupu u Njujorku, gdje sam i ja bila, na marginama Ujedinjenih naroda. Вие ги изгубивте следните избори и изгубивте лидерската битка во HDZ. Ali ne zbog toga, nego sam ja... А сте нели државник? Мислите дека слична политичка судбина би имал и Зоран Заев? Ne mislim. Zato što je moja sudbina bila sasvim specifična. Ja nisam, naravno, u HDZ-u... Različan horoskop, znači imate politički. Ali ja nisam izgubila izbore zbog arbitražnog sporazuma, nego sam ja izgubila, što se tiče moje stranke, to su bili neki potpuno drugi razlozi. Ja sam bila i žena i tako došli su neki drugi ljudi. To je nevažno. Сите овие перипетии кои изминатите неколку години се случуваат околу Република Македонија, ја прават Македонија држава која нема извесна извесност, односно држава каде што тешко може да се прави проекција што ќе се случи во наредните 1, 2, 3 или 5 години. Тоа значи, почитувани гледачи, дека богатите луѓе или богатите македонци се помалку ќе сакаат да живеат во Република Македонија. Веќе нема да се иселуваат само сиромашните од источна или од западна Македонија. Туку ќе почне да се иселува македонската елита, бидејќи македонската елита повеќе не сака да живее во држава кај што ништо не е известно. Знаете што е најстрашно, почитувани гледачи? Нешто од што јас најмногу се плашам. По 2, 3 или 4 години во Република Македонија се плаша дека ќе останат да живеат само македонските политичари, само извршителите во Република Македонија и само оние кои се вработени по партиски клjuč или според рамковниот договор. И што сега? Македонија го смени името, не доби датум за преговори, очекува членство во НАТО и кога се подлече одредена црта, што сега? Што добивме, што изгубивме? Pa puno se izgubilo. Puno se izgubilo, nisam sigurna da li se u ovom periodu posljednjih par godina bilo što dobilo, jer se sjećamo da smo stalno imali ta politička previranja, svađe, razmirice, šarene revolucije, nemogućnost održavanja izbora, pa onda nemogućnost formiranja vlade, sukobe koji su bili potpuno bespotrebni. Dakle, teško je odgovoriti na to pitanje što sada. Vjerojatno će izbori pokazati neki smjer u kojem treba ići, volju naroda, iako ponavljam, mislim da se ta volja naroda nikad ne može dobro artikulirati na izborima ako imate nepravedan izborni sustav. Ako nemate pročišćene biračke popise, ako niste uopće proveli popis stanovništva i ne znate koji su vam stvarni podaci. Ja ne znam da li je realno za očekivati da se to napravi, ali po meni bi to bio prvi korak. Znači napraviti popis stanovništva, pročistiti biračke popise, promijeniti izborni zakon i onda ići na izbore nekako... Има логика. Да, има логику Има своје, политичка да. логика. Да. А ние станавме држава која нема политичка логика. A često vam u politici se događaju stvari ne samo kod vas, nego i vidite i na europskoj razini koje
nemaju veze s logikom. Ja sakam da pravim intervju so Marijana Petir. Бидејќи je žena koja ima kristalno jasni stavovi, mnogo принципијална позиција и за Хрватска и за Република Македонија. За некои работи не се согласуваме, за повеќе од 90% од работите се согласуваме. Меѓутоа, видите, многу тешко ќе најдете соговорници во Република Македонија кои се подготвени да обстојат на своите принципи, кои се подготвени да не тргуваат со своите принципи без разлика на цената која ќе им биде понудена и која ќе им биде платена. Затоа и ги снимаме овие интервјуа со Маријан Петир и се надевам дека уживате во ова интервју, почитувани гледачи. Секој камен се тежи најмногу таму кај што е. Нашиот камен е тежи најмногу, затоа нели се жалиме дека не сме држава без логика. Што мислите? Знаете Франција како функционира, знаете како функционира Макрон, знаете како функционира француската политика. На крајот на криштата, тој исти Макрон пред 6 месеци ги изгуби европските избори во Франција од Ле Пен. Значи, од губитник на европските избори станува маркантна фигура во рамки на Европската комисија. Меркел заминува политичка пензија, Велика Британија најавува излегување од Европската зона или од Европската унија и човекот кој ги изгуби изборите во својата држава станува клучна фигура во Европската унија. Знаете како тоа функционира? Ja smatram da je to, i tu bi se htjela zadržati malo, to smatram ozbiljnim problemom jer zadnje istraživanja koja sam gledala kad je riječ o Francuskoj, Macron je u stvari najnepopularniji francuski predsjednik ikada. Znači, podrška Francuza Macronu je izuzetno niska. Znači, Francuzите и Македонците се на исто. И ние не го сакаме Макрон, и французите не го сакаат Макрон. Добро, имаме нешто заедничко. Dakle, jako je čudno, htjela sam reći da je jako čudno da u stvari nekako unutar svoje države uopće ne uživa ugled i podršku, je danas jedan od glavnih faktora na europskoj razini. I to je nešto što mislim da se nije smjelo dozvoliti. Dakle, to nema veze sa mojim percipiranjem Francuske, koja sigurno da je jedna od značajnih država članica i mora imati svoje mjesto, ali dozvoliti Macronu da danas ordinira po Europskoj uniji, da ima utjecaj na sve važne političke odluke, po meni je nedopustivo. A opet s druge strane, kad slušam patetiku koja dolazi iz usta i sadašnjeg predsjednika Europske komisije i vijeća, rekla bih, pa mislim, što ste vi radili, gdje ste vi bili? Pa taj Macron sjedi s vama za stolom. Dakle, vi njemu radite ustupke kad je riječ o formiranju nove Europske komisije, kad je riječ o nekim strateškim projektima, a s druge strane dozvoljavate da on ovdje opet postavi jedan veto, jer ne znam kako bi to drugačije nazvala, i zaustavi Makedoniju i u stvari narušava njihova obećanja koje su oni dali. Jer ova garnitura je dala neka obećanja koja nisu ispunili. I ja sam reagirala i na objavu povjerenika Hana, jer mi je stvarno to, mislim, to je toliko licemjerno izjaviti da je to strašno što se dogodilo. Pa ti si, čovječe, povjerenik. Pa zar to ne vidiš kao svoj neuspjeh? Pa što si radio da preveniraš takvu jednu situaciju? Pa koja su to bila tvoja obećanja? Gdje si ih dao? Kako ćeš ih danas realizirati? Mene smeta ta neodgovornost koja postoji za izgovorenu riječ, za dano obećanje, bez obzira na kojoj razini se događala. I taj model Poncija Pilata, a on je to napravio, nisam ja kriv. Dakle, jesi kriv, jer ako si ti danas na poziciji odlučivanja, ti si odgovoran za to. I pitat ćete generacije što si napravio da to promijeniš. Ја направи владата на СДС Мајдуи, ја реализираше тиранска платформа, притискаше за промена на име, агитираше за промена на име, ветуваше дека ако се промени името ќе се добие датум за преговори со Европска унија. Говориме за истиот тој Хан и сега вели, видите, тоа што се случи е страшно. И знаете што е најголемиот абсурд? На почетокот на 90-тите години ние мислевме дека влагаме во процес кој на крајот ќе заврши со европеизирање на Балканот. Сега, после 29 години, гледаме дека се балканизирана Франција. И тоа е најголемиот абсурд новие 29 години. Тоа е најголемиот абсурд. Francuska ima puno unutrašnjih problema, ima puno izazova zbog svoje unutrašnje politike koju je vodila i prema migracijama, ali i načinu na koji se odnosila prema nekim strateškim stvarima.
i Francuska to mora početi rješavati. Ne znam da li su oni svjesni tih problema s kojima su danas suočeni, koji bitno mijenjaju strukturu Francuske i onda i pogled prema naprijed. Tako da je zanimljivo u stvari kako svi ti koji imaju ogromne unutrašnje probleme vole kreirati budućnost nekih drugih umjesto da se bave s rješavanjem svojih problema. Imаме posebna emisija za Франција и за француската геополитика на Балканот. Тоа што сакам да го кажам, почитувани гледачи, дека во континуитет Македонија има лоши односи со Франција. Така беше 1992 година, за време на онаа посета на Киро Глигоров на Париз, кога од него беше категорично барано да сменат името на државата. 1992 година Франција е спонзор на Лисабонската декларација. Па 2008 година во Букурешт Франција е една од државите која не се согласува Република Македонија да стане членка на НАТО, и тоа е ова што сега се случува пред 2 месеци. Во сите тие клучни настани, континуитетот на Франција е да биде на обратна страна од Република Македонија. Дали тоа може да се смени? Не верувам, почитувани гледачи. Тоа е геополитика на просторот. Може да се менуваат влади, може да се менуваат државите, може да се менува се и се што. Меѓутоа не се менува геополитиката на просторот на големите држави. Франција е голема држава и таа тешко поради Република Македонија ќе смени својата геополитика на просторот. Јас се плашам дека еден ќе се разбудиме и во Стопанската комора на Република Македонија или Господарската комора, како ви овде ја нарекувате, ќе се одржи одреден состанок на кој ќе бидат сите видни бизнисмени од Македонија, кај што ќе бидат сите видни министри со економски ресори, министерката за финансии, премиер и така натаму, и дека председател на Стопанската комора ќе даде одредена анализа дека во Македонија фали работна сила. Бидејќи младите се тотално разочарани од тоа што се случува сега, дел на младите и прифатија промена на името, очекувајќи дека во Македонија ќе биде подобро место за живење, не се случува тоа сега, и масовно ќе се селуваат. Во еден временски период се плашам дека некој ќе излезе од таа Стопанска комора и ќе рече нас не фали работна сила, бидејќи нашата работна сила се иселува. Од каде ќе добиеме таа работна сила? Од бегалците кои ни стојат на границата со Грција или границата со Турција. И тоа е најголемата штета што може да и се случи на Република Македонија. Све да направиме, да се обезличиме, да ни се иселат луѓето и младите и да ни населат бегалци од некои други држави. Mislim da je to ogroman problem, iseljavanje koje se događa. Vi ste potpuno u pravu zato što stvarno sam dosta putovala i u različitim državama gdje bi došla susretala sam puno Makedonaca, mladih ljudi, ali i cijelih obitelji koje su iselile i koje jednostavno nemaju namjeru tako skoro se vratiti. Богатите да се селат. После оваа патија која зафаќа македонското општество, ќе почнат луѓето кои се богати, кои имаат убави пари, кои имаат убава плата, меѓутоа кои не сакаат да живеат во држава која не е сигурна, која нема известност, која нема точно трасиран пат по кој се движи. Тоа е она главното што е проблем. Problem je da, zato što je ovo što ste spomenuli, ako možemo reći da su ljudi koji su gospodarstvenici, jel, bogati, onda sasvim sigurno do mene su dolazile neke pritužbe da se gospodarstvenike ucjenjuje, da se traži od njih novac ukoliko žele raditi. Neki od njih su to odbili i potom su imali ogromne probleme. To je potpuno nezdravo. Ali sad zamislite nekog stranog investitora koji dolazi i koji želi uložiti sredstva. Pa ne možete vi s njime razgovarati na takav način. Umjesto da budete sretni da je došao, da želi investirati novac, da mu olakšate procedure i da mu otvorite prostor, jer će onda s tim investicijama se otvoriti nova radna mjesta koja će biti korisna za vaše građane, vi u stvari potpuno uvodite jedan pristup koji je neprimjeren. Dakle, od jedne države gdje su cvjetale investicije i strana ulaganja, danas se došlo u situaciju da nema nikakvih investicija i da se stvara od 10 obitelji u Makedoniji tajkune. To nije normalno. To je jako loša poruka i ne treba čuditi da onda ljudi odlaze i traže svoju budućnost negdje drugdje, ali je pitanje onda ko će ostati i na kom će država počivati. Jer država bez ljudi, što to znači za neku budućnost? Јас мислам, господи Петир, дека на крајот во Македонија ќе останат само политичарите. Сите други ќе се иселат. A dobro, ja se nadam da ipak neće biti tako i da će se klima promijeniti, da će možda političari naučiti iz sadašnjih pogrešaka nešto za budućnost. Jer naravno da je sve ovo jako teško i komplicirano što se dogodilo i da
ako mene pogađa koja nisam državljanka Makedonije i nisam Makedonka, onda si mogu misliti kako pogađa jednog patriota u Makedoniji koji bi srce i sve dao za tu Makedoniju. Dakle, to je jedna nemoguća situacija koja je izuzetno loša, ali ako političari nešto nauče iz ovih grešaka i krenu graditi jedan drugačiji put i bolju budućnost, onda bih ja rekla da ipak možemo sa optimizmom gledati na ono što slijedi. Hvala mnogo, беше задоволство. Hvala vama. Да. Јас сум Васко Евтов, почитувани гледачи, ова беше емисијата во Центар. Емисијата во Центар на YouTube со Васко Евтов. Ние се гледаме во четврток во 22 часот. Повторувам, секој четврток и секој недела во 22 часот ќе се дружите со мене на YouTube. Зошто? Бидејќи имате право да знаете вистината. До следниот четврток во 22 часот, а потоа и недела во 22 часот, и посакувам пријатна вечер Македонијо, каде и да си.